los terroristas. Харлем Шейк Лудилото, после првото снимено видео кое постигна рекордна гледаност на YouTube и сите нет портали, продолжува и овој викенд, именно за Volume 2. Се очекува бројката на присутни да биде огромна. Битно е да се каже дека може да участвува секој, без разлика по колку години има националност. И ќе има околу 9-10 организатори кои ќе носат жолда трака на раката и кои ќе управуваат со тие што ќе дадат да учествуваат. И се надеваме дека ќе ги обориме повторно рекордите нашите, прибидејќи никој не ни ги обори нас. И се надеваме на уште едно добро видео. Како вие дознавте за овој настан? Дознавме за овој настан на интернет. Беше интернет сензација и решивме ние да се организираме. Снимивме едно видео и спадна премногу добро. Сега сакаме уште едно да видиме како ќе спадне. Ги покануваме сите кои ќе идат да носат што пошарени работи, да бидат интересно облечени и битно да дојдат и да се забавуваат. Имавте ли предходно слушнато за Harlem Shake? Предходно па тоа излезе брзо сега пред 2-3 недели да речам. Некои американци не знам се снимале во стан и како бум беше, значи одма гледаност ова и цел свет почна тоа да го прави. Зошто и ние од Битола не направим, бидејќи се знае дека Битола секогаш била посебна во то во забавувањето во на секогаш била пред сите други градови во Македонија. Битолчани, а оваа сабота, 15 часот, площад Магнолија. Присуствувајте на најлудиот настан во Битола. Harlem Shake втор дел. Се гледаме таму. P.S. Бидете што понеобични, со шарена облека, реквизити и спремни да го собориме рекордот.